Значи, јас продолжувам со моите директни комуникации со претседатели и со премиери, заради тоа што сум непосреден човек. И немам намера, кога следниот пат ќе се јадам на Борисов, на било кој премиер или претседател од Европа, од светот, да барам одговор од некој протокол. Комуницирам, оти мислам дека е тоа од помош на мојата земја. Македонија, Северна Македонија е пријател со сите земји. Сакаме да го градиме тоа пријателство, комуникациите носат информации, тие помагаат во одлучувањето, во растот, напредокот на мојата земја и апсолутно апла вака барањето одговорност за протокол или било што, мислам дека појасно го појаснувам на тој начин што нема протокол кој што мене може да ме ограничи, ако сакам да ви се јавам вас, ако сакам да се јавам на премиерот Харадинај, на премиерката Брнабиќ, да се јавам на премиерот Андреј од Хрватска или на било кој од целиот наш регион. Така да, апсолутно, тоа само за сите нас е аларм да ги подигнеме протоколите кога разговараме во владата, кога ги комуницираме преку владините телефони. Јас ќе продолжам по телефон, по Вибер, по WhatsApp, по Телеграм, по Сигнал, по сите да комуницирам. Комуникацијата денеска нешто кое што е добробит за сите.